По бројните концерти, по музичките фестивали во регионот, секогаш расположените Супер Хикс. Овој петок, конечно во Битола, македонската ска-панк група со реге, латино, джез, свинг и балкански музички влијанија е формирана во 1993 година од три другари, Петар Младеновски, Зоран Жежов, Кечо и Борис Минов. На почетокот, Супер Хикс свират мелодичен панк, хардкор. Денес во бендот е вклучена и тричлена дувачка секција, составена од труба, тромбон и флигел хорна, и моќен перкусионистички сет, воден од Гоце Наумов, индијанецот. Во текот на своето постоење, Супер Хикс ја делат сцената со големи имиња од светската музичка сцена, Ману Чао и Радио Бемпа Саунд Систем, Фан Лавин Криминалс, Тито и Тарантула, Хенри Ролинс, Рико Родригес, Фишбон, Фундаментал, Морчиба, Хладно пиво и многу други. Името на групата доаѓа од Супер Хикс, ликот стрипот Алан Форд. Имаат издадено повеќе албуми, меѓу кои Чекај бе викам, Каде бе малку, Трумано и Сега што, Саботна фиеста, Неделна сиеста. Во петок, битолчани имаат можност за луда забава со незаборавните хитови на Супер Хикс, Африка, На лута рана, Ти треба некој, Еј раде и многу други. Во летниот клуб Позитив, влезница од само 100 денари.